Не, јас сум наред. Ајде да не се караме. Сето ова ме изморува. Ако не престанете, ќе ви ја претворам топката во жапче. Ти не мешај се. Не викај, не е таа крива што ти мамиш. Вечерашниот соговорник е режисер на долгометражниот филм Денот на жената, Светот на Биби. Јон Вардар против галаксијата. Работел на спотовите за Ед Ширан и Самсунг. Неодамна проектот насловен Златната пеперутка на Гоце Цветановски селектиран за учеството на реномираниот анимацијски форум за Централна и Источна Европа. Режисерот Гоце Цветановски е прв македонец кој е споменат во престижниот магазин Rolling Stone како режисер на спотот Fight No More. Добре дојдовте во емисијата. Добре, најдов. Прво честитки за фактот што Биби и Боби се најдоа во прв пат во долгометражен филм. Благодарам. Голем дел од целокупното творештво, Светот на Биби, го носите на ваш грб. Што значи да се подготвува долгометражен анимиран филм со ликови од Светот на Биби? Па, видете, Светот на Биби израсна за многу кратко време, израсна во еден од најпрепознатливите македонски брендови. Нема дете во Македонија кој што не е гледало барем една епизода од Биби, а секако и повеќе. Мислам, дури и родителите, вака кога разговараме, викаат сите песнички ги научивме да читаме со Биби и Боби, така што мислам дека имаме една голема задача сега пред нас стои, значи тоа што сме го поставиле како основи во серијата, да го продолжиме во долгометражен анимиран филм. Значи посериозно, со еден посериозен и потежок технички пристап, значи една долгометражна приказна, значи така ќе биде и целната група на филмот ќе биде за малку повозрастни деца отколку самата серија. Односно, нашата целна група е целото семејство, значи да можат и родителите да гледаат со децата и да се забавуваат. И тоа е голем предизвик. Јас со предходниот, со Јон Вардар против галаксијата, многу време ми требаше да го завршам. Во Македонија, за жал, немаме многу развиена анимацијска индустрија, посебно за анимација на карактери. Последниве 10 години тоа мрда многу брзо и многу добро во нагорна насока оди, така што имаме многу успешни и авторски анимирани филмови, но и успешни, значи, детски анимирани филмови кои што се наменети за целата публика. Сега тоа што стои пред нас е еден голем пат што ќе го изодиме, се надевам, успешно и дека за неколку години ќе им понудиме на македонската публика, па и на светската, да можат да ги видат Биби и Боби во нивната најнова авантура. За колку време очекувате за прв пат долгометражниот филм во кој ќе бидат инволвирани Биби и Боби да биде готов? Да, вака, наша проценка е од прилика околу 3 години. Значи, тоа зависи од повеќе фактори, нели, дали ќе добиеме поддршка од институциите на кои што ние очекуваме поддршка, но меѓу теорија и пракса не е секогаш ист, нели, размерот. Веќе имаме обезбедено неколку странски партнери, односно сме во крајна фаза на преговори. Значи, тоа ќе го објавиме штом ќе биде подпишан договор за копродукција. Јас го презентирав проектот во Берлин на Европскиот пазар на филмови и во Лас Вегас лани во ноември на Американскиот пазар за филмови и бев пријатно изненаден колку имаше голем интерес за Биби. Се разбира, има тука, мислам, интересот, освен нели поради квалитетот на самиот проект. Исто така голем удел има и тоа што проектот е веќе добро поставен, многу популарен, освен во Македонија и во земјите во регионот. Значи, ние моментално сме присутни во 8 земји, значи сите околни земји на Балканот,
сега пред една недела серијата се продаде и во Италија. Најпопуларниот детски бренд, Светот на Биби, во Македонија со повеќе од 125 милиони прегледи на YouTube и ТВ прикажување во 6 држави во регионот. Дали е потврда дека со Светот на Биби сте постигнале целта за создавање на оригинална, едукативна и забавна програма? Да, дефинитивно. Значи, во сите места каде што се прикажува Биби, тоа е една од главните причини. Значи, го гледаат тој труд што е вложен во обмислувањето на програмата. Значи, секоја епизода на Биби е пред да влезе во продукција, поминува низ неколку филтри, значи освен креативниот филтер, поминува низ филтер на педагози, значи на детски психолози кои што во однос на тоа која е целта на таа епизода, го кажуваат дали е тоа изработено како што треба за децата да можат да ја сватат пораката. Така и во филмот имаме слични, мислам, имаме пораки кои што се едукативни и кои што се со многу, мислам, очекуваме да имаат позитивен одек и кај децата и кај родителите. Како оценувате домашната продукција, вклучувајќи ја тука и детската? Детската, мислите на филмска или... И на филмска, но и... Да. Па видете, филмот во моментов е во малку тешка ситуација на институционално ниво. Креативно е можеби најуспешен од било кога, значи последниве 10 години видовме нови автори, големи успеси на македонски филмови по сите светски фестивали, така што тоа е за поздравување и за почит. Од друга страна, од институционалната страна е малку потешко. Не би влегувал кои се причините и така, мислам, не сум можеби ни компетентен за тоа да зборувам. Но да кажем дека има повеќе автори, мислам, самата држава, самиот систем моментално кој што е за финансирање на филмови не е направен за да може да ги поддржи сите автори кои што творат на нашата територија. И тоа е малку штета, но мислам дека се сотруди со работа, дека секој ќе стигне до своето. А инаку, значи, од авторската гледна точка сум воодушевен. Значи, се што гледам вака нови филмови, нови автори, има многу квалитетна продукција и се надевам дека тоа ќе расте сега. Има едни убави позитивни води, така што мислам дека веќе се одделуваме, не сме толку зависни од државната поддршка, иако секогаш е добре дојдена, нели? Но луѓето си работат бидејќи демократизирана е процесот на продукција, значи многу поевтино може да се произведуваат филмски и телевизиски. Во едно интервју велите, сценариото е најслабата алка во македонската кинематографија, дека ако играниот филм е спринт, анимацијата е маратон, дека поголем буџет може да се направи подобар филм. Буџетот не е гаранција за добар резултат, што е пресудно за успех. Да, успехот секогаш мислам дека се почна од сценариото, значи на развојот на сценариото треба многу да се посвети внимание. Значи треба во многу земји има фондови за развој на сценарио. Кај нас имаше некои обиди, мислам дека официјално се уште немаме таков специализиран фонд за развој на сценарио или за развој на проект дури. Ова не сум 100% сигурен, но мислам ако има тогаш е ново, но допред некое време немаше. И како и да е, значи од сценариото почнува се во сите филмски, сите земји кои што имаат силна филмографија, кинематографија, сценариото треба да го, освен што треба да помине низ стручна една жири комисија која што треба да рече ова сценарио е добро и ова е сценарио што треба да се финансира, поминува низ различни работилници, скрипт доктори, значи тоа е професија која што кај нас практично не постои такво нешто. Јас, например, кога работам на моите сценарија, се консултирам со странски специјалисти, значи тоа е услуга која што ја плаќаш и добиваш мислење што функционира, што не функционира, каде може подобро и така натаму. Како што кажав за Биби, се консултираме со професионални детски педагози, кои што
го прегледуваат, значи не креативниот дел, туку дали сите тие пораки кои што ги има во филмот, во приказната, дали сите тие се јасно прикажани, дали се адаптирани за тоа да може детска публика да ги доживее и да ги свати. Гоце Цветановски, режисер од музички спотови, комерцијални реклами до кратки филмови, ТВ серии, долга е листата со вашите успешни проекти. Што значи да се работи со една светска звезда од рангот на Ед Ширан? Да, тоа беше многу интересен проект. Во тој момент бевме со целата моја екипа од Јон Вардар против галаксијата, работевме со 351 студио од Кавадарци, значи тие се неверојатна компанија која што не ја знаат многу во Македонија, а која што работи со најголемите светски музички звезди. Значи не знам, многу имаат илјадници спотови направено и тоа лирикс видео се вика, значи како музички видео каде што оди текстот од песната, специализирани се за тој тип на дела. И додека бевме таму се случи значи да добијат ангажман, мислам како студио, да добијат ангажман за спот на Ед Ширан. Тоа беше многу интересно, бидејќи моравме сите што требаше да работиме на спотот, требаше секој од нас посебно да потпише NDA, тоа е тип на договор на тајност, дека не смееш ништо да кажеш додека не добиеш дозвола, кој што беше на $1,000,000. Значи гарантирав со $1,000,000 дека нема ништо да спомнам за спотот и беше многу тешко 2-3 месеци да работиш на некој таков голем проект, а да не смееш на никој буквално ни дома да им кажеш дека на што работиш. Што правите? Правиме нешто, си работиме. И ја знаевме песната, нели, пред да излезе и пред да стане светски хит. Тоа беше, не знам, пред неколку години беше Bad Habits. Кога излезе веднаш стана хит, а нас веќе ни беше здосадена бидејќи секој ден ја слушавме и работевме на неа. Но да, чувството е многу, како да кажам, па добиваш некоја потврда за квалитет. Значи сика што можеме ние од овдека да работиме за Ед Ширан. Тие сигурно не дошле тука заради тоа што им било поевтино, бидејќи тој нема проблеми да плати за тоа што ќе го добија, туку дошле заради квалитетот. На крајот едни од најдобрите светски режисери како Кјубрик, Спилберг, Куросава, никогаш не завршиле филмска школа. Вие имате завршено во Париз сценарио и режија. Па дали сметате дека филмската уметност сепак треба да се биде едуциран доволно добро, да се биде доволно добро подкован за после одреден период да произведете добар материјал за кој гласно и јасно ќе се зборува? Така, секако. Па, моето студирање на филмска режија и сценарио во Франција, во Париз, секако дека ми влијаеше во мојот развој како автор. Значи, мислам, таму додека бев, за прв пат се запознав и за прв пат видов филмови од европска продукција, од азиска продукција, значи, до кои што имавме, мислам, многу малку тешко се доаѓаше до таков тип на филмови на времето. Интернет се уште не беше толку развиен јас кога почнав да студирам. И мислам дека беше полезно од теоретска гледна точка. Значи јас научив за филмот некои работи кои што можеби поинаку мислам не би дошол до тоа теоретски зошто тоа е интересно и зошто е тоа така, посебно за историјата на филмот. Од друга страна, мислам, најголемото училиште за филм секогаш е правењето на филмови. Значи, јас се уште студирам филм, значи секој мој нареден проект се обидувам да надминам тоа што сум направил претходно, значи да научам од своите грешки, да научам од туѓите грешки или да научам тоа многу режисери го викаат, треба да научиш да крадеш од најдобрите. Значи, со гледање на филмови да се инспирираш, јас би рекол за поубаво звучи да се инспирираш отколку да крадеш, но еве Тарантино го има тоа кажано, а тој исто така нема филмска школа. Така што мислам дека за добар режисер не е неопходно да имаш филмску школа, но е полезно и добро да се има. Имате идол?
и долу. Па многу ги има, мислам, премногу има талентирани режисери во историјата на филмот и секогаш се јавуваат нови и секогаш открива, мислам, веќе преку 100 години се прават филмови. Значи, толку е богата историјата што многу често ќе се случи да налеташ на некој, мислам, кој е класичен режисер, бидејќи творел можеби во 70-те и 80-те години, ама еве јас сега сум го дознал за него, сега сум го открил. Така што се случува тоа редовно, но за мене идоли се сите режисери од кои што имам барем еден добар филм што ми се допаѓа, бидејќи понекогаш нели од еден режисер може да се допаѓа се, а може да се допаѓа само еден филм, но и тој еден филм е вреден затоа што е направил нешто кое што тоа едно дело го прави на некој начин важен за филмската уметност и за филмската историја. Благодарам за гостувањето во емисијата. Ви благодарам за поканата. Гоце Цветановски, режисер на Светот на Биби.